Славица Грковска признава и го потврдува она на што укажува антикорупцијската комисија. Министерот за надворешни работи Бујар Османи злоупотребил службени возила за партиски цели, ама Грковска не може се справи со оваа ситуација. Оти според правните акти злоупотребата на Османи се води само како прекршување на етички кодекс, што не е кривично дело. Сепак Грковска се правда дека поради состојбите во собранието во моментов не може да се направат итни законски измени за да бидат спречени овие злоупотреби на функционерите. Гласува дека нејзиниот кабинет ке собирал да преземе мерки за спречување на овие злоупотреби, но други механизми за санкционирање на Османи во моментов нема, а претходно и за груби немаше. Јурој над мир, кајуши мир, бадија ме форце кур, надре мир. Грковска уште во октомври побара објаснување од првиот вице-премиер зошто бил на партиски настан со возило на државата, но одговор нема ниту 4 месеци подоцна и тука завршува се, обвинителството не може да постапува бидејќи кривично дело според закон нема. Принципот на одвојување на државните јавните функции од партиските активности е еден од клучните елементи на доброто владење. Во тој контекст, сите функционери во рамките на своите партиски активности не треба да користат државни ресурси, вклучително и службени возила. Службените возила беа дел и од планот за живот, како што беше наречена програмата на СДСМ во 2016 година. Тогаш се ветуваше дека бројот на службени возила ќе се намали за најмалку 50%, но наместо тоа добивме набавка на нови 45 луксузни возила Passat вредни по 45.000 евра. Ветувано беше дека функционерите наместо со службени возила на работа ќе одат со собствен или јавен превоз, како и секој друг вработен обичен граѓанин, барем доколку читаме програмата на СДСМ план за живот.